Прво ќе почнам вака. Еден наш голем дејач вика: јас, всушност, вели, не е срамно да се умре или сите да изумреме. Но срам е, ести голем срам, ако си го смениме името, од кое сѐ уште се плашат како од чума. Но без име, верувајте ми, вика, и гробовите ќе ни бидат празни. Еден друг вели: јас не познавам друг народ кој толку многу страдал од своите предавници како Македонија. Точно тука сакам да се осврнам со мојот неконвенционален настап честопати. Ќе зборувам денес за две категории од човечкиот карактер, за предавство и за лага. Па после ќе ги поставам прашањата. Се надавам дека луѓето кои се присутни овде нема да се препознаат или секоја сличност е измислена. Ќе почнам прво за предавството. Во минатиот пат, во минатиот период, ве нарекуваа предавници под претпоставка. Луѓето се сомневаа, а вие ги демантиравте. Едните продолжија да ве нарекуваат предавници, а другите ви веруваа. А денес, кога вашето предавство е верифицирано и потпишано со потпис од проколнатата рака, веќе нема место за сомнеж или за двоумење. Вие денес сте несомнени предавници. Само слепци или крајно тенденциозни луѓе, користољупци, не можат да го видат ова ваше предавство. Вие во историјата ќе влезете како лажни лидери, како безарбетници што го предадоа светото народно име Македонија за материјална корист и за троа власт. Ќе бидете запишани како Коте од Рулја или како Јуда во сеќавањето на македонскиот народ, каде и да се наоѓа овој голем по доблест народ, што вие го сведовте на стока и го продавате кило месо жива мера. Тоа е што се однесува за предавството. Се надевам дека присутните медиуми овде, затоа и нив им се обратив, ова во целост ќе го презентираат на нивните телевизиски куќи. Ќе продолжам понатаму. Вели еден наш премиер: „Се додека сум жив, вели, и додека го дишам овој македонски воздух, во името на моите предци, во името на мојата фамилија, татко, мајка, сопруга и деца, нема да дозволам да се смени уставот и да се смени уставното име на Република Македонија.“ Колега, прашањата поставете ги. Полека бе, реков, увод имам, па ќе поставам прашање. Добро, 10 минути. Немој да се навредуваш, не се однесува за тебе. Не си ја ишкај мувата од капата. Зошто би се навредил? Значи, понатаму, не ме прекинувај, од таму да ми додадеш секунди. И сега ги прашувам сите, и вклучително македонската јавност. Се надевам, знаете дека за лага ќе зборувам сега. Кој лаже? Што ни се случува во овие изминати периоди, поготово после 12 јуни? Сега ќе ви прочитам ова за лагата. Луѓето се чудат, можно ли е до толку да се лаже? Но психопатологијата и книжевноста го лоцирале и го обработиле овој тип на психопати. Баронот Минхаузен, Феликс Крул или пак Остап Бендер се такви екстраординарни лажливци што влегле во историјата како модели за чудење. Сега кон нив полека се придодава името на нашиот лажен премиер, кој сѐ што кажа досега излажа, а сега по ова најново велепредавство лажно го претставува како триумф. Триумф на лагата, триумф на егоизмот и глупоста, и сето тоа завиткано во целофанот на лагата. Та зар има човек што му верува на овој лажливец? Како излегува пред тоа, гласањата има. Кој е спремен да го продава и најсветото, најскапоценото за човека? Овој лажливец е достоен да влезе во Гинисовата книга на рекордите, како најголем лажго на сите времиња. Во контекст на ова ќе поставам прашање. Господине Заев, кога се колневте во вашите предци и кога тврдевте дека нема да го смените името и уставот на оваа држава, а после кажавте обратно,